Случајот Пулс во Кочани, нашата иницијатива, разбирливо, има дилеми дали институциите и правосудните и државните ќе ја спроведат правдата на достојно ниво. Па поради тоа бараме транспарентно и целосно да се објави документацијата поврзана со работењето на клубот Пулс од 2012 година до денес. Односно, бараме да се објави документацијата од следниве институции: Државен пазарен инспекторат, Министерство за економија, Државен градежен инспекторат, Министерство за внатрешни работи, Државен инспекторат за урбанизам, Локална самоуправа во Кочани, Локален градежен инспекторат, Дирекција за заштита и спасување, Управа за јавни приходи и Консултативното тело за безбедност и превенција, кое што е формирано во општина Кочани. Бараме да се објават овие документи за да видиме дали воопшто постојат, односно дали воопшто било извршуван надзор во оваа дискотека. Понатаму, не се задржуваме само на овој случај. Сметаме дека системот во Македонија не функционира од самото нејзино основање и затоа бараме транспарентно да се објави документацијата и за низа други трагедии кои што се случија изминатиот период. Односно, бараме транспарентно да се објави документацијата за случајот поврзан со Беса Транс, случајот поврзан со Дурмо Турс, случајот поврзан со онкологија и случајот поврзан со Тетовската модуларна болница. Сметаме дека исто така и во овие трагични настани, каде што системот потфрлил, јавноста е нецелосно информирана, се со цел да се заштитат одредени индивидуалци или групи кои што владееле со Македонија во изминатите 35 години.